почитувана македонска јавност, пред три дена објавивме еден ужасен, тежок податок дека само во пет града во првото полугодие се заминале 700 деца. 700 деца се отпишале од нивните училишта за да заминат од странство од Прилеп, Куманово, Тетово, Штип и Кочани. Ако ги погледнеме бројките за цела Македонија, со таа тенденција, затоа што цела Македонија се празни, секој град, секое село, Скопје се празни, доаѓаме до една ужасна бројка, дека само во изминатото полугодие од Македонија се заминале 4000 деца, 4000 ученици се отпишале. Тоа е пораз на владата, тоа се катастрофални бројки. Дојдете на тоа дека сите тие 4000 деца имаат 4000 мајки, 4000 татковци, дека има деца кои што се отпишале од градинка, дека има одселени луѓе кои што имаат по 20 години, а не засновале семејство, доаѓаме до една фрапантна бројка, дека во времето на Таче Ковачевски и Стево Пендаровски, изминатово полугодие, од Македонија се заминале помеѓу 15 и 20 илјади луѓе, давајки бројка за иселени во текот на 2022 минатата година, од 30 до 40 илјади луѓе, кои што се млади, кои што се силата на оваа држава, кои што се незината виталност. Еден цел градски стадион, полн со луѓе не си ме селена во Македонија за една година, со оваа влада на неразбрани трговци, со овој председател Пендаровски, кој што со прст не мрда, додека државата се распаѓа, додека пука по сите шеуви, додека Македонија пропаѓа и економски, и демографски, и државно. Таче Ковачевски, кој што не мрда со прст да направи било што за оваа Македонија, а само тера коалиции Пазар 3, купи ден помини, со кој што ќе направи некоа комбинација за да остане месец, два, три или пет повеќе на власт, а се помалку и помалку, буквално да има Македонија со овие иселувања кои што не се случуваат. Почитувана македонска јавност, не смееме да се помириме дека е редовна состојба, дека е нормално во само пет града да ни се иселат 700 деца за едно полугодие. Повторувам, тоа се 4000 иселени деца на ниво на Македонија. Тоа се 4000 мајки и татковци кои што исто така се заминале со тие деца. Плюс додајте деца од градинки, додајте луѓе кои што се во 20, 25, 30 години кои што немаат засновано семејство, кои што исто така се заминале од Македонија. Значи, од Македонија секогаш имало заминување, печалбарство, луѓе кои што се оделе. Но ваков екзодус, вакво празнење на Македонија, никогаш, никогаш, никогаш немало. Нити еден окупатор, нити еден душман не ја раселил Македонија, не ја набркал Македонија, не ја избркал Македонија, не ја проретчил Македонија, како оваа влада на неразбрани трговци Димитар Ковачевски Таче и Стево Пендаровски. Тоа е катастрофата во која што живееме. Мораме да најдеме сила да ги поразиме овие политики. Македонија мора да најде сили да направи сериозна промена, да направи дисконтинуитет, да има нова гарнитура која што ќе може да спасува, што може да се спасува од оваа држава, затоа што со ваквите политики, со оваа катастрофа и со оваа нивна индиферентност, ќе остане буквално пустелија. Нема закажана седница на Совет за безбедност, нема специјална седница на влада, нема специјална седница на собрание. Мисла дека е нормално и во ред во едно полугодие да се иселат 15-20 илјади луѓе, а на ниво на година 40 илјади луѓе и нив тоа не ги допира, око не им трепнува. Тоа е катастрофата во која што живееме и тоа е она која што мора да го промениме. Повелете, дали имате прашања, почитувани присутни? Доколку немате прашања, ви благодарам што дојдовте на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ за оваа болна, тешка и тажна тема. Благодарам.